Во старата битолска чаршија денеска се снимаа последните сцени од филмот «Балканот не е мртов», чиј режисер е Александар Поповски. Филмот, чие сценарио пак е работено под драмскиот текст на Дејан Дуковски, ја раскажува приказната за љубовта меѓу Кемал Ататурк и Елени Каринте. Драмата на Дејан Дуковски, по која е правен сценариото за филмот, е по мотивите на Македонска крвава свадба. Љубовната приказна помеѓу Емели Каринте и Кемал Ататурк е само една од приказните која што се привлекува и на некој начин е лајтмотив на целиот филм. Инаку се работи за љубовна приказна помеѓу Осман и во нашиот филм Анѓа. По завршувањето на снимањето, на есен е планирана постпродукцијата и мислам дека целиот филм ќе биде завршен негде околу февруари следната година. Во режија на Александар Поповски, оваа драма првпат е изведена на театарската сцена во МНТ во 2001 година, а сега е филмувана во продукција на Кино Око од Македонија, во партнерство со продуцентските куќи од Србија, Хрватски и од Словенија. Поповски задоволен од она што до сега го сработиле. Кога трнавме во целава приказна, кога трнавме во еден поинаков начин на снимање на работа на филмот, за сите беше нешто многу ново и нешто многу поинаку. Секогаш ги гледам материјалите, кога ги гледам фотографиите, кога ги гледам снимките, морам да кажам, секој режисер кажува дека е задоволен од својот материјал. Ништо ново нема да кажам, ама мислам дека направив нешто што интимно го чувствував. И тоа ми е многу важно. Значи не калкулирав со тоа како ги гледам работите и ме поддржа цела екипа, значи во сите сегменти, од глумци, од сценографија, од костими, од сите сегменти ме поддржа во тој правец да го направиме онака како што не калкулирав. Едноставно, ја знам дека беше многу рискантен потез, поинако е работен филмот, ќе гледате материјалите, значи не е класично, не е реалистично. Влегов во еден простор кој што може да се оцени како рискантен, ама е мој. Градоначалникот на Општина Битола смета дека градот ќе биде центар на филмските случувања ова лето. Голема желба ни е филм Ленд, кој што всушност е метафора на една голема желба, Битола да биде концентрација на филмски екипи, на актери, режисери, продуценти, сниматели, сценаристи, кои што секако ја посетуваат Битола на значајниот фестивал, интернационален фестивал Браќа Манаки, меѓутоа, исто така, се обидуваме секоја година колку што е можно поголем број екипи да привлечеме и да ги работат своите филмови во Битола. Се обидуваме да направиме подобри услови за тоа што гледаме дека има голем интерес. Нашата соработка со Бојана веќе започна од Бугарија, а и ние донесовме на маркице во делот на касарната, каде што оние кои што ќе можат, кои што ќе сакаат, да можат да градат филмски студија. Убеден сум дека тоа ќе придонесе за поголемо внимание кон Битола и Битола ќе биде афирмирана практично во големите филмски дела на нашите автори од Македонија и се надевам во иднина и на авторите кои што ќе се заинтересираат од странство да дојдат да снимаат во Битола. Филмот почне да се снима на 24 мај во две хали на Скопскиот сајм, адаптирани во студија. Вкупниот буџет на филмот «Балканот не е мртов» изнесува 1 милион 250 000 евра, од кои 62% се обезбедени од буџетот на Министерството за култура. Директор на фотографија е Дејан Димески, а автор на музиката Кирил Джајковски. Главните улоги во филмот ги толкуваат Никола Ристановски, Драгана Костадиновска, Наташа Тапушковиќ Шолак, а во другите играат и Раде Шербеџија, Благој Веселинов, Никола Ацески, Ертан Шабан, Сузан Акбелге и Сашка Димитровска.